Денес се одржа средбата на Општинскиот штаб за заштита и спасување во градот Велес. Градоначалникот Аце Коцевски информираше за одлуките донесени на оваа средба. Тој соопшти дека во Велес се земени вкупно 475 брисови, од овие 62 лица се позитивни на коронавирусот, 55 се активни, четворица од нив се излечени и тројца се починати. За во понеделник и во среда е закажано тестирање на 11 лица кои се позитивни, но немаат симптоми и се наоѓаат во домашна самоизолација. Центарот за јавно здравје Велес продолжува со нормална работа за земање на брисеви и тестови како и вообичаено. Маркетот Китго е целосно безбеден за пазарување, откако е извршена дезинфекција и ротација на вработените. Во маркетот Китго, поранешен Туш, се направени дополнителни инспекциски контроли. Извршена е целосна ротација на вработените кои ги обслужуваат купувачите. Од тие што се сега на смена, никој немал контакти со инфицираните кои беа утврдени во претходниот период. Направени се четири дезинфекции на продажниот простор во претходниот период. Во болница во Велес се наоѓаат 22 хоспитализирани пациенти, од кои 20 се позитивни и двајца се негативни на коронавирусот. Еден пациент е со потешка клиничка слика, другите се со лесна клиничка слика. Од вработените, две медицински сестри се позитивни на ковид-19. Истото ова одделение се зајакнува со инфектолокот доктор Славица Трајкова, која после три негативни тестови се враќа во инфективното одделение. Во здравствениот дом во Велес, двајца вработени се во изолација, додека пак од СВР Велес известуваат дека велешани ги почитуваат законските прописи кои важат за овој период. Според досегашните информации, заедничката проценка е дека досега одлично се справуваме сами со ситуацијата во пресрет на коронавирусот, информираше градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски. И затоа заедничка проценка е дека во овој момент успеваме сами да се справиме со состојбите, со помош на јавното комунално претпријатие Дервен, територијалната противпожарна единица, вработените во јавното претпријатие Парк Спорт и волонтерите од Црвениот крст и од другите институции, и дека засега нема потреба да бараме поддршка и помош од припадниците на армијата. Во првиот наврат Велес не беше ставен во градовите, во општините кои имаат право да користат поддршка од армијата. Вчера бевме известени дека имаме, но нашиот став е дека сепак треба да ја чуваме армијата и доколку навистина има неопходни потреби, ќе побараме поддршка и асистенција од нив. Градоначалникот извести дека во градскиот пазар се превземени сите мерки за заштита како превенција од ширење на вирусот ковид-19. ЈКП Дервен со помош на пожарникарите, како и вработените во Парк Спорт, продолжуваат со вршење на дезинфекција на површините во градот Велес. Тој додаде дека мобилните екипи на Црвениот крст континуирано работат и се грижат за најзагрозените категории засегнати од овој вирус. Тие вршат достава на лекови на повозрасни лица, како и на хронично болните.